Нова претстава насловена под името „Пијани литургија зеро“ во сабота ќе биде прикажана во Народниот театар „Ацо Шопов“ во Штип, со почеток од 20 часот. Режисерот на ова дело, Дејан Пројковски, истакна дека оваа претстава е трагикомедична, која што се занимава со човекот и дело кое што зборува за сите нас со единствената порака: „Што ти мисли Господ, тоа пијаниот ќе ви го каже.“ „Литургија зеро пијани“ е претстава која што е всушност една, би рекол, трагикомедија, која што се занимава со човекот, со оној мал човек кој што секојдневно го сретнуваме на улиците покрај нас, меѓутоа и оној мал човек кој што ние самите секое утро го гледаме во огледало, односно претстава која што зборува за сите нас на еден трагикомичен начин, односно претставата вели дека што ти мисли Господ, тоа ќе ти го каже пијаниот, односно пијанството се зема само како форма за една современа можност на стигнување до катарза на човекот и всушност претставата зборува за оттуѓеноста и самотијата на современиот човек, смешна до солзи, на моменти е тажна до солзи, како што е всушност и човечкиот живот. Директорката на театарот, Кристина Атанасова Арсова, истакна дека ова дело за нив е од голема важност и топло ги покани сите заинтересирани сограѓани да повелат на самата премиера. Премиера која што ќе се случува во сабота во 20 часот во Народниот театар во Штип. Ова е едно дело на кое што сите ние, вработените во Народен театар Штип, се радувавме и еве сега во последните неколку дена каде што врие температурата ја очекуваме грандиозната премиера на „Пијани“. Инаку, делото е со цел да се прикаже внатрешната убавина како една од нив љубовта со која светот може да се спаси, но и разбирањата кои денес итекако имаат голем удел за да животот биде убав.